Кога веќе има пари за нови партиски вработувања во и така превработените општински институции, пари мора да има и за нашите ученици и развојот на нивниот образовен процес. Поради ова, советничката група на ВМРО-ДПМН на последната редовна 26-та седница на Советот на Општина Делчево поднесе повеќе предлози, соопшти од партијата. Отварање и бесплатен престој на децата во клонот на детската градинка во село Разовци. Бесплатни ученички униформи за децата од двете основни општински училишта. Бесплатен оброк за дечињата од прво до пето одделение во двете основни општински училишта. Бесплатни таблет уреди за дечињата од четвртото одделение. Бесплатен дневен престој за дечињата и внучињата на припадниците на македонските бранители во детската градинка Весели Цветови во Делчево. Подобрување на хоризонталната вертикална сообраќајна сигнализација на улиците кои водат до училиштата во Делчево, се со цел поголема безбедност на учениците.